Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Трендот на раст на платите продолжува. Според податоците на Државниот завод за статистика, просечната плата во октомври годинава изнесува 25.726 денари. Тоа е зголемување од 3,7% или за над 900 денари повеќе од истиот месец лани, кога таа изнесувала 24.817 денари. Со СДСМ платите растат побрзо. Само за последните 2,5 години просечната нето плата е зголемена за 2.837 денари. За споредба, ВМРО-ДПМН за 2,5 години, од декември 2014 година до мај 2017 година, успеа да ја зголеми просечната плата за само 482 денари. Во времето на криминалниот режим, парите одеа единствено во джебовите на фамилијата. Се расфрлаа пари за споменици, за барокни фасади, за жални врби. Затоа, просечната плата за време на режимот речиси и да не растеше. Затоа минималната плата, исто така за времето на режимот, беше замрзната на 9.000 денари. Сега, со одговорниот пристап на СДСМ, парите завршуваат назад кај граѓаните. Веќе од овој месец минималната плата ја покачуваме на 14.500 денари, што е зголемување за 5.500 денари или за над 60%, споредбено со владењето на ВМРО-ДПМН. Ова се огромни, значајни покачувања на минималната и на просечната плата. Почитувани граѓани, не застануваме тука. Продолжуваме да ги покачуваме платите во сите сектори. 92.000 граѓани, 92.000 работници добиваат поголеми плати преку мерката за субвенционирање на придонесите од задолжителното социјално осигурување за оние компании кои ќе ги покачат платите од 600 до 6.000 денари. Веќе од јануари и февруари ги покачуваме платите во здравството и во образованието. Тоа ќе поттикне дополнителен раст на просечната плата. Пред граѓаните се обврзавме дека до крајот на мандатот, до крајот на 2020 година, просечната плата во нашата држава ќе биде 500 евра. Денес, на една година до тој рок и по само 2,5 години мандат, просечната плата надмина 410 евра и е со тренд на постојан раст. Тоа дава за право да веруваме дека износот од 500 евра до крајот на 2020 година е реално достижен. Затоа, почитувани граѓани, како одговорна партија, продолжуваме да инвестираме во човечкиот капитал. Продолжуваме да работиме на мерки што обезбедуваат повеќе пари и повисок животен стандард. На прав пат сме и тој пат го продолжуваме и по 12 април, по победата на парламентарните избори. Ви благодарам.